Да, да, да. Да, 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 повелете. За момент сакам само да му реплицирам. А, апсолутно. Тоа чекам цела емисија. За тоа што го кажа за претседателот на БЕСА и градоначалник на Тетово, да, тоа не е точно дека. Сакате да ви го пуштам сега? Јас, сега ќе ви го пуштам веднаш. Следам, значи, овие Сега ќе го пуштам во емисија. А исто така и што се однесува до Чаир, ја мислам дека Чаир не е првата општина со дивоградби. Има многу други општини и внатре, и од градот Скопје, од 10 општини колку има градот Скопје, не е Чаир со повеќе дивоградби, има други општини. И може да го зашто, само да завршам со ова, ја мислам за предвремените Не смееме заради АВМУ. Не смееме, не смееме заради АВМУ. Кој што е заинтересиран ќе го гледа. Кај мене на профил го има, го ставив. Добро, затоа на социјални мрежи може, меѓутоа не на телевизија. Ама како, ама чекајте, Мирјана, он изјавува на митинг отворено пред луѓе. Добро, кој е заинтересиран ќе го гледа, на вистина, мислам, и што АВМУ ќе забрани слобода на изразување, не, па сега и на став има. Имаме до понеделник, мислам, не смееме да ги спомнуваме, да. Тоа е таа, тоа е тоа октроирање на оваа држава. Да, не само на емисии. Еве, ја ќе ти го пуштам ако сакаш сега. Не, после може да му го пуштиш после, сега да не е ова. Значи, не е точно дека не вика. Еве го, го имам тука, ќе ви го пуштам. Еве ќе го пуштам. Дека бара Македонија да биде трета албанска држава. Кој е заинтересиран може, нели, да го погледне. Чекајте малку, па се кршат копиња, дали ќе биде пак он или не? Затоа што прави мајоризација, прави Тетово врз Македонците. А не, не, чекајте малце. Не, мора да бидеме у рукавици во емисијата.